Добро, навистина не е лесно, ние седиме, вие сте 2 часа и 15 минути на нозе, но испишуваме нова страница за нашата Македонија. Тоа го знаеме сите и го чувствуваме во секој момент дека е така. Жалам што мојот политички противник беше уплашен и бегаше од вакви дебати. Еве, видовме, не болат дебатите. Не болат дебатите, јас знам дека ќе излезам попаметен од оваа дебата. И знам дека дадов збор, ме фатија и камери, а вие сте ми гарант и сведок дека сите заедно мора да изградиме граѓанско општество во новата наша Македонија, од која што сите ќе се гордееме. Навистина, и граѓанските активисти и лидери на граѓански организации може да ни држат лекции во многу области на нас политичарите. Можеме да учиме многу од нив, само треба подготвеност во политиката и политичките партии да ги отвориме вратите, а тоа не може да биде на штета на политичарите. Тоа може да биде еден квалитатив плус, се надевам, кој што на крајот сите заедно ќе го искористиме во полза на добрата иднина на нашата заедничка татковина. Ви благодарам на сите и фала на честа што ми ја окажавте да ме поканите да присуствувам.